Великденен ајстар празник и се празнува од вториот век. Нема поголема радост и во сите од она кога се празнува животот. На Великден се разгласува најрадосната вест за воскресението Христово. Христос ја победи смртта и со тоа ги отвори портите на рајот, портите на светлината во кои влегуваат сите синови и керки. Иако во светот се случуваат војни немери и други несреки, тоа не треба да не плаши и загрижува. Правдата и вистината се уште се распнуваат на крст, но преку крстот доаѓа радоста за целиот свет. На тој крст беше распнат и мачен нашиот Спасител. Тој се предаде себе си за животот на светот. Со неговата душа тој слезе во рајот за да ја ослободи човечката природа од пропаѓање. Тоа го стори и се жртвува за нас, за ние да се исполниме со живот и радост, како што се исполни тој распнат на крстот. Овој празник е суштина на христијанството, потврда на верата во Бога. На Великден се слави победата на животот на смртта. Свети апостол Павле рекол: «Ако Христос не воскреснеше, празна ке беше нашата вера». Чествувањата на Великден укажуваат и на тоа дека ризницата на нашето духовно и национално наследство е богата. Великденските празнувања ја симболизираат верата и богатата македонска традиција која обстојува со векови. Нека ни се честити и вековите великденските празнувања. И го честитам овој најголем христијански празник на сите православни христијани. Христос воскресна, навистина воскресна. И би сакал да упатам една порака до сите македонци, до сите граѓани на Македонија, посебно денес до граѓаните на Битола, како носител на листа во изборната единица 5. Предходните денови имав можност да се движам и низ Битола, и низ другите македонски градови. Овие неколку дена гледаме, имаме повеќе повици за помирување помеѓу македонците, но јас прво би порачал да се намали омразата и целосно да исчезне омразата помеѓу македонскиот народ, кој што навистина е загрижувачка, бидејќи сведок сум како имаме татко со син, брат со брат, да не живеат помеѓу себе само затоа што едниот припаѓа на една политичка опција, а другиот на друга политичка опција. Да не дозволиме нашата политичка определба, дури и на вакви свети и големи христијански денови, да предизвикуваат омраза и раздор помеѓу нас македонците, бидејќи навистина останавме многу малку. И воедно помирување помеѓу сите македонски граѓани во Македонија.